Екипата на Брегалници го продолжува победоносниот од и во Штип славеше против екипата на Китго, која беше денес како домакин на градски. Надпреварот заврши со резултат 1:2, полувреме 1:0. Тимот на Китго беше подобар во првото полувреме, имаше повеќе 100% шанси, меѓу кои и ударот 11 метри, кои останаа нереализирани. Сепак, во 27-та минута Китго дојде во водството 1:0, со гол што го постигна Тони Мицковски и со овој резултат се отиде на одмор. Во второто полувреме Брегалница влезе со нови три играчи кои донесоа свежина во тимот и далеку поопасна и поангажирана игра што донесе изравнување. Се играше 49-та минута кога Дарко Додев успешно ја спроведе топката во мрежа покрај немогтиот голман Мартин Давков за резултат 1:1. Брегалница до победа и резултат 1:2 дојде во 74-та минута кога гол постигна Андреј Кудијан, што се покаже и како конечен резултат. Еве ги комплетните резултати од ова 26-то коло. Китго Пекчи во Брегалница 1:2, Кожух Слога 0:2, Осогово Победа 0:1, Росоман Плачковица 0:1 и Тиквеш Каменица Саса 3:1. Табела. Брегалница е на првото место со 70 бодови, второ место Тиквеш 61, трето место Китго Пекчево 42, на четвртото место Кожух има 35, петто место Слога 33, шесто место Каменица Саса 32, седмо место Согово 29, на осмото место Победа има 26, деветто место Плачковица 18 и на последното десетото место Росоман со 9 освоени бодови.